Dragi penzioneri, ќе има покачување огромно на пензиите, затоа што заслужуваат. Затоа што вие сте оставиле се тоа што денеска ние помладите го имаме на располагање. Ќе направиме се до максимум до завршувањето на сите пресметки, да израционализираме и да не загрозиме ништо во државата, за да оди секој сегмент во својот развој и напредок, а да добијат сериозно, огромно покачување, како никогаш досега, пензионерите. И тоа ќе се случи почетокот на следната година.